организација на првата детска амбасада Медјаши, средношколците од Македонија го изразија својот револт и испратија силна порака преку танцов театар во врска со аерозагадувањето. Средношколците го кренаа својот глас, револтирани од состојбата со загадениот воздух. На надлежните им порачаа дека сакаат чист воздух. Велат, нема да ја прифатиме оваа состојба која најмногу не погодува нас младите. Во спротивно ќе има бојкот на наставата. Жртви сме на тешката индустрија и нефункционалноста на системот, рекоа учесниците на протестниот перформанс. Ние сме сериозно загрижени за последиците кои ги предизвикува загадениот воздух, а тоа се смртност и сериозни болести. Ние не смееме и не сакаме да ја прифатиме оваа состојба. Сите дишаме ист воздух и ова порака им ја упатуваме на сите надлежни институции и на граѓаните. Секое второ дете пати од респираторни проблеми и има потешкоти со дишењето, велат од Медјаши. Затоа решивме неколку граѓански организации да се обратиме до Комитетот за правата на детето во Женева и оттаму побаравме мерки кои оваа влада ќе треба да ги испочитува. Се сретваме со адвокатот, расположен е бесплатно да не застапува, бара вештаци кои ќе докажат колку аерозагадувањето ги погодува децата во раниот детски развој и волонтерски ќе не застапува. Се надевам дека нема да се случи тоа. Доколку сме принудени ќе го направиме тоа. И она што сакам да нагласам дека со сите министерства, посебно со Министерството за животна средина и просторно планирање, треба да работат професионални кадри, одговорни кадри, луѓе кои ќе ги почитуваат потребите и интересите на граѓаните, кои нема да ги маргинализираат нивните потреби. Со меѓусебни обвинувања и партиите. Од ВМРО ДПМН рекоа дека Заев и Шилегов не преземаат ништо за аерозагадувањето. Според СДСМ, после 11 години игнорирање, се спроведува заедничка акција на институциите за решавање на проблемот со загадениот воздух.